Учениците од Средното општинско училиште „Методи Митевски Брицо“ во Делчево наставната програма по предметот информатика ќе го следат на нови програмски надоградени компјутери. Училиштето со заштедени средства од училишниот буџет го опреми кабинетот по информатика со 15 нови училишни компјутери, кои беа и повеќе од потребни во наставната програма. Нашето училиште „Методи Митевски Брицо“ со средства обезбедени од ребалансот на буџетот за 2015 година, од наменската дотација, успеа да набави 15 компјутери за настава по информатика, односно за кабинетот по информатика. И јас се надевам дека овие компјутери кои што се современи, кои што ги имаме во нашето училиште сега, ќе допринесат за поквалитетна настава. 15 години старите компјутери им создаваа проблеми на професорите и учениците и не можеа да одговорат на новата информатичка програма за наставата, истакна професорката Јовевска. Со новите компјутери кои што се инсталирани со најновите софтвери и интернет пристапот што го имаме тука, овозможено е непречена настава по сите информатички предмети. Како по наставните програми, така и за воннаставните активности. Старите компјутери имавме многу технички проблеми, значи не можеше соодветен софтвер да се инсталира, често знаеа да закочат, да се блокира работата, да имаме прекини во наставата, а сега веќе тие проблеми ги нема. Последен пат гимназијата „Методи Митевски Брицо“ нови компјутери доби во 2002 година преку Министерството за образование и наука.